На ден 12.12, сабота, во 18 часот, ги повикуваме сите граѓани на Битола да дојдат на площадот Магнолија за да изразиме својата загриженост, својот револт и својот страф за нашето здравје и здравјето на нашите најблиски. Причина за овој повик е алармантната долгогодишна состојба со загадениот воздух во градов и околината. Во текот на нашето досегашно делување, за жал не успеавме да ги лоцираме точните загадувачи по кои би делувале, но тоа што во овој момент е повеќе од јасно е дека виновни сме сите ние. Од тие причини, ние како граѓани на Битола повикуваме на поддршка на платформата за Битола, наречена Петка за Битола. Во оваа платформа наведуваме пет најитни мерки за справување со загадувањето на воздухот и сметаме дека согласно сите експертски анализи и наоди, со реализирање на истите, во голема мера ќе се подобри квалитетот на амбиенталниот воздух. Платформата Петка за Битола ги содржи следните итни мерки. Прва, режим на сообраќајот во централното градско подрачје. Втора, прскање на улиците со соодветна хемиска маса. Трето, јавен еколошки градски превоз. Четврто, субвенционирање на трошоците за електрична енергија на домакинствата кои би сакале да се префрлат од грејење на тврди горива, дрва, јаглен, мазут, нафта во електрична енергија. И петто, преадаптација на постојната топлификација во институциите, како што се здравствените институции, училиштата, судот, полицијата, сите јавни и приватни субјекти кои загревањето на своите простори го вршат преку согорување на тврди горива и мазут. Ние сметаме дека сите мерки предвидени во платформата се реално остварливи и дека сега е моментот кога сите чинители на обществените политики имаат можност да ја покажат својата добра волја и разбирање на горливиот проблем на битолчани.